само за вас. Јас сум Марио Митрев, имам и 10 години и сум махер за возење на се. Со што најпрво почна да возиш? Прво со комби. Со комби? А на колку години беше возењето со комби? Па на 6. На 6 години? Да. И кажи ми како беше, беше ли страшно, значи, као влагаш, каде, сега која е прва брзина, втора? Не беше. Не беше? Лесно. Супер. И кажи ми, после комбето, кој беше следниот предизвик? Што? Кола. И колку време го правиш? Од 6 години сега, 10, 4 години возиш се. Дали има некој тука покрај тебе да ти помага, да ти кажува што, како да правиш? Не. Не, све сам? Да. Да. Кој те научи на сето ова? Тато. Тато. Која е најдолгата релација што си ја возел до сега? Па, не знам, многу имам возено. Да видиме, вообичаено, за верува или не, вообичаено што прави Марио. Ајде, Марио. Ку, ку, ку. Ку, ку, ку. Специјално за верува или не, ја тестираме способноста на Марио, да видиме дали стварно детето може да вози камион. Спремни сме? Да. Ајде да почнеме. Ја ќе го искористам овој момент за да го одјавам овој прилог и да ве потсетам на неверојатната способност која што има Марио да вози големи и страшни работи. А вие може да имате пријатна вечер.